Новиот прволигаш Шкендија Рачиново продолжува со формирањето на тимот за дебитантската сезона во елитното друштво, односно во првата македонска фудбалска лига, а раководството успеа да ги задржи тројцата важни фудбалери кои има значајна улога во историскиот успех на клубот. Верноста кон клубот и за следната сезона ја потврдија голманот Антонио Столевски, Никола Чечарковски и Христијан Димов, фудбалери кои беа од генерацијата што избори пласман во првата македонска фудбалска лига. Посебно внимание привлеко останувањето на голманот Антонио Столевски, кој беше еден од хероите на бараш натпреварот против Пелистер. Со своите интервенции даде огромен придонес во остварувањето на најголемиот успех во историјата на клубот. Искусниот чувар на мрежата во Рачиново пристигна во јануари 2026 година од Слоковиница, претходно настапуваше за Брегалница, Победа, Караорман, Кожув и Велешта. Во редовите на Шкендија Рачиново останува и Никола Чешарковски, кој исто така пристигна во зимскиот преоден рок од Кожув и за брзо време се наметна како еден од клучните играчи на тимот. Од клубот потенцира дека неговото искуство, карактер и квалитет ќе бидат важен адут и во прволигашката конкуренција. Соработката продолжи и со 26-годишниот Христијан Димов, еден од симболите на клубот во последните години. Димов е дел од Шкендија Рачиново уште во периодот кога клубот се натпреваруваше во третата македонска фудбалска лига Север и беше учесник во двата најголеми успеси во клубската историја: пласманот во втора лига и историскиот влез во прва лига. Во својата кариера Димов настапуваше и за Куманово, Скопје, Каменица САСА, Вардар и Работнички, а зад себе има интернационално искуство во Хрватска.